Дојдовте во урбаните вести. Оваа година се предвидуваат субвенции за ПВЦ прозорци, печки на пелити и сончеви колектори во висина од 50 милиони денари. Ова е првата вест за денеска, а еве што ќе гледате во вестите. Напролет ке се гради булеварот Асном, меѓу аеродром и Керамидница. Субвенции за ПВЦ прозорци, печки за пелити и сончеви колектори и оваа година. Казна до 700 евра ако не се кастрираат домашните миленици. Македонците во просек трошат по 20 евра за онлайн трансакција кај домашните трговци. Горивата поевтинуваат за 2,5 до 3 денари. Напролет се очекува да започнат градежните работи за пробивање на новиот булевар Асном од мостот Близнак до Вардар покрај хотел Русија, кои требаше да започнат во месец ноември. Според градоначалникот Петре Шелегов, поради исправка на некои ставки се одложил стартот на проектот и тој најавува дека набрзо ќе биде распишана таа постапка и напролет таму ќе се гради. Спојувањето на Керамидница со аеродром ќе се почне од мостот Близнак кон спортскиот центар Јане Сандански. Поврзување на аеродром со Газибаба преку пробивање булевар низ Керамидница, изградба на тунелите под Кале и Скопје Смарт Сити се само дел од капиталните проекти кои ги најавуваше градоначалникот Петре Шелегов минатата година, а треба да почнат оваа година, со кој градот Скопје ќе почне да се менува. Завршено е проектирањето на булевар Асном во делот на пробивање булевар низ Керамидница до Скопски саем. Градежните работи од првата фаза, која ќе се одвива од мостот Близнак до реката Вардар, покрај хотелот Русија, требаше да започне во ноември. Но според Шелегов, имало враќање на проектот за да се исправат дел од ставките. Но работите се при крај и се очекува за брзо време да биде распишана таа постапка и напролет таму ќе се гради. Булеварот кој ќе ги поврзува аеродром и Газибаба ќе се гради во 3 фази. Таква и постапката за тендер. Првата фаза ќе биде булевар Асном во делот на општина Аеродром, втората фаза мостот на реката Вардар и третата фаза булевар Асном во делот на општина Газибаба. Градоначалникот Шелегов најави дека оваа година во полн капацитет ќе се изведуваат сите 3 фази, а ќе се почне од мостот Близнак кон спортскиот центар Јане Сандански. Се очекува дека во наредните 2 години тој проект ќе се реализира и сериозно ќе го растовари сообраќајот во Скопје. Тунелите под Кале се уште еден капитален проект кој го најавуваше Шелегов. Се очекува дека оваа година градот ќе има документи ќе може да премине на тендер за изградба на тунелите под Кале. А Шелегов потсети што направи градот изминатата година во делот на подобрување на патната инфраструктура. Извршивме реконструкција, односно ја довршивме годинава партизанска во делот од Симпо до Макпетрол базиската на партизанска и ја почнавме и завршивме фазата на партизанска од кружниот тек кај Ѓорче Петров до мостот Обединети нации годинава. Зборувам за овие фундаменталните улици. Извршивме реконструкција на повеќе од 6 или 7 други улици, од Огњан Прица, Антон Панов е сега како една, во Ацо Шопо во Ѓорче Петров како друга, Лондонска ја завршивме во Карпош, така што цело време таа работа која што се движи, во дел е приметна, во дел е неприметна. Скопје е голем град. Тоа што вие ќе работите булевар Партизански удреди во делот на Влаја не му значи ништо на нашиот сограѓанин или му значи многу малку на нашиот сограѓанин кој што живее во Лисич. Шелегов истакнува дека многу средства градот минатата година трошал за изработка на градежни проекти за реализација на нови сообраќајници, а како градоначалник мора да води сметка за тоа што ќе се случува во нашиот град во наредните 30 години. 50 милиони денари се предвидени оваа година за субвенции за ПВЦ прозорци, печки на пелити и сончеви колектори, од кои најголем дел ќе бидат за ПВЦ прозорци и печки на пелити. И заменик министерот за животна средина Јани Макрадули најави дека набрзо ќе биде отворен повик за замена на грејењето со дрва, поради, како што објави тој, токму коледарските огнови биле доказ дека загревањето на домаќинствата е главна причина за аерозагадувањето.
Поради големиот интерес од страна на домакинствата и во следниот период ќе продолжат да се спроведуваат мерките кои се дел од програмата за енергетска ефикасност. Најдоцна до 14 февруари ќе биде објавен оглас за субвенции за ПВЦ прозорци, за кои постои и речиси најголем интерес. Годинава за мерките предвидени се 50 милиони динари. Од предвидените 50 милиони динари најголем дел ќе бидат за субвенции за ПВЦ прозори и за печки на пелети. Доделувањето на надоместокот ќе се врши според принципот прв дојден, прв услужен, се до искористување на средствата. И заменик министерот за животна средина Јани Макрадули на својот Facebook профил објави дека набрзо ќе се отвори повик за замена на греењето со дрва заедно со дефинирање на зони на ниска емисија. Ова го напиша Макрадули по палењето на бадниковите огнови кога биле евидентирани зголемени вредности на загаден воздух и тврди дека коледарските огнови биле доказ дека токму загревањето на домакинствата на дрва е главната причина за аерозагадувањето во Скопје. Задолжителна кастрација на домашните миленици, односно кучињата, изголемување на глобите од 100 на 700 евра, се предвидува со предлогот за измени и дополнување на Законот за заштита и благосостојба на животните, предложен од група пратеници. Високи казни за оние кои нема задолжително да ги кастрираат своите домашни миленици. Ова е клучната измена во Законот за заштита и благосостојба на животните, предложена од страна на група пратеници од власта, со кои тие се убедени дека ќе се намали бројот на улични кучиња. Како што е наведено во појаснувањето, измените се предлагаат за да се спречи неконтролираното и неограничено зголемување на бројот на улични кучиња, кои во најголем дел, како што стои, потекнуваат од размножување на домашни миленици. Во членот 27 од постоечкиот закон се предлага вметнување нов член кој гласи: собствениците на кучиња во репродуктивен период се должни да ги кастрираат, односно ојалуваат своите кучиња во установите од став 1 на овој член, освен оние собственици што имаат регистрирано одгледувачници на кучиња. Трошоците за овие постапки се натовар на собствениците на кучињата. Се предлага казна од 100 евра за собствениците на кучиња кои нема да ги кастрираат и ојалуваат своите миленици, како изголемување на глобите за правни лица од 100 на 700 евра, доколку ги прекршат одредбите од член 27 од законот, односно ако не го пријават своето куче еднаш годишно во ветеринарните амбуланти. Потоа ако не истекна табла која укажува на присуство на куче, ако на јавни места не ги држат на поводник, потоа ако не го пријават леглото во ветеринарната амбуланта и ако не ги пријават лицата кои ги вдомиле. Со измените и дополнувањата на Законот за заштита и благосостојба на милениците што го предлага Агенцијата за храна и ветеринарство, се забранува неконтролирано размножување и продажба на миленици. Се забранува продажба на мачки и кучиња во продавниците за миленичиња, како и продажба на овие животни на малолетни лица. Четврта година поред, книгите на Гио Мисо се најактуелни книги во Македонија. Ако не постои утре, и девојката од Бруклин од Гио Мисо, и те љубам, тоа е вистината од Александар Алексов, се најпродавани книги во Македонија за 2018 година. Љубителите на пишаниот збор со книгата се дружат преку целата година, но сепак зимата се смета за најдобра сезона за читање. Во продолжение ве нудиме неколку предлог книги од различни жанрови и за сечи вкус, идеални за овој период од годината. Читањето книги може да ги разубави студените зимски денови, а зимата всушност е најдобрата сезона за читање. Тоа го покажуваат и спроведените истражувања за тоа во кој период од годината најмногу се читаат книги. Повеќе од 30% од луѓето кои се влюбеници во пишаниот збор во текот на зимските месеци поминуваат повеќе време со книгите отколку во другиот период од годината. Студеното време и покусиот ден ги потекнуваат читателите да седат дома и да се дружат со книгите. Во овие студени денови, кога поголемиот дел од слободното време го минуваме затворени по дома, книгата е идеално средство за зимско уживање. Не постои посовршен период од годината за да седнеме под топло кебе или пред каменот или печката, да ја одбереме омилената книга и да уживаме во книжевната авантура. Токму затоа направивме интересна листа со предлог книги за читање од различни жанрови и за сечи вкус. Топли приказни за студените зимски денови можете да најдете во книгите Небо од капини од Наташа Крамергер,
Немиот дом од Орхан Памук, Тајната на сопругот од Лиен Мориарти, Нека победи подобриот од Джули Джеймс и Сонова и Малку од Сузан Елизабет Филипс. 3 наслови кои се интересни и ќе го задржат вашето внимание, а воедно и ќе ве насмевнат, ќе ве зачудат и ќе ве расплачат. Се книгите Девојката од Бруклин од Гиом Мисо, познат француски автор и еден од најпродаваните автори во Франција. Последниот воз за Истанбул од Аеше Кулин, кој е приказна за тоа како традиционалните норми може да и наштетат на љубовта. Приказна за тоа дека силата на љубовта е најмоќна, но и приказна за тоа дека војната менува многу нешта. И книгата Љубовниот детектив од Александра Потер. Од мајсторската рака пак на Ден Браун, читателите ќе можат да доживеат нова авантура во светот на кодираните пораки. Овој пат една кодирана порака ќе ги отвори двете фундаментални прашања на човековото постоење. Од каде доаѓаме, каде одиме? Станува збор за книгата Потекло од Ден Браун. Книгата е инспирација и учител за многу нешта во животот и ви помага да го најдете одговорот на прашањето што е навистина важно и за што вреди да се бориме во животот. Токму затоа и домашните книжарници и издавачки куќи промовираат нови наслови, организираат дружења со автори, нудат голем број наслови со намалени цени, празнични пакети, препораки и неделни акции за редовните читатели. Македонските граѓани трошат просечно 19,7 евра на една онлайн трансакција кога купуваат дома, додека 31,5 евра кога купуваат од странски е-трговци. Сепак, во споредба со извршените купувања од странски компании, бројот на купувања од домашниот електронски пазар е значително помал. Тоа според Асоциацијата за електронска трговија се должи на недостиг од едукација и доверба. Трендот за онлайн купување од домашните продавачи се минува во позитивен правец за македонските е-продавници. Македонските граѓани трошат просечно 19,7 евра на една онлайн трансакција кога купуваат дома, додека 31,5 евра кога купуваат од странски е-трговци. За зголемината заинтересираност за онлайн купување во голема мера придонесува и богатата понуда од домашните е-трговци. Сепак, во споредба со извршените купувања од странски компании, бројот на купувања од домашниот електронски пазар е значително помал. Тоа, според Асоциацијата за електронска трговија, се должи на недостигот од едукација и доверба, а таа ја градат најмногу домашните компании со нивните понуди, процеси, поддршка за купувачите и целокупно добро искуство, кое ќе ги пресретне и надмине очекувањата на купувачите. Според извештајот на Асоциацијата за e-трговија, трансакции во вредност од 100 милиони евра се направени со платежни картички за купување онлайн во првите 3 квартали од минатата година, или за 28% повеќе на истиот период 2017 година. Поединичните трансакции во овој период бележат уште поголем пораст од 39%. Најголем дел од направените онлайн купувања, односно 63%, биле потрошени за купувања од странски e-трговци, или скоро 63,34 милиони евра, наспроти 31,15 милиони евра, остварени кон домашните e-трговци, кои се 33%. 4% или 3,8 милиони евра од вредноста на трансакциите остварени кон домашни e-трговци се направени од иматели на странски платежни картички. Направените онлайн купувања од имателите на македонски платежни картички кон домашните трговци забележува раст од 51% во однос на истиот период од 2017 година, додека странците во Македонија потрошиле за 82% повеќе онлайн кај домашните е-трговци. Во податоците од Народната банка на Република Македонија за онлайн остварени трансакции се вбројуваат и трансакциите за плаќање на сметка. Во податоците од Народната банка на Република Македонија за онлайн остварени трансакции се вбројуваат и трансакциите за плаќања на сметки за вода, струја, телефон, што се реализирани онлайн со платежни картички, што пак зборува за искористеноста на модерната технологија.
Детски хрватски филмови ќе се прикажуваат во кинотека на Македонија од утре па до 16 јануари. Освен ревија на неколку хрватски детски филмови, ќе има и изложба на филмски плакати насловена Детски поглед, на која ќе бидат прикажани 21 плакат за 24 долгометражни и краткометражни филмови, создадени во период од 1953 до 2006 година. Во кинотека на Македонија од 9 до 16 јануари ќе се одржи ревија на филмови за деца од хрватската кинематографија. Хрватските детски филмови се присутни во хрватската кинематографија многу често, како екранизација на веќе постоечки книжевни успеси. Но самата застапеност не би била доволна доколку тие не припаѓале на самиот врв на уметнички успешните филмови, за денес да бидат класици на хрватскиот филм и како такви да не биле прифатени од младата публика и критика, посочуваат од кинотека на Македонија. Затоа, за почетокот на новата 2019 година, кинотека на Македонија за младите филмофили подготви ревија на неколку хрватски детски филмови, но и изложба на филмски плакати насловена Детски поглед. Според најавите, ќе бидат прикажани филмовите Брканица по моторот во режија на Бранко Мајер на 9 и 10 јануари, Пико во режија на Сриќко Вегант на 9 и 10 јануари, Синиот галеб на Бранко Бауер на 11 јануари, Дружината на Перо Џумката во режија на Владимир Тадај на 11 и 12 јануари, Волк самотник на Обрат Глушчевиќ на 12 и на 14 јануари, Капетан Микула Мали, кое е уште едно остварување на Обрат Глушчевиќ на 15 јануари, и Тајната на Стариот таван во режија на Владимир Тадај на 16 јануари. Изложбата на Детски поглед пак на македонската публика ќе и прикаже 21 плакат за 24 долгометражни и краткометражни филмови, создадени во период од 1953 до 2006 година. Тие се дел од збирката филмски плакати на хрватската кинотека, која го собира речиси целиот придружен филмски материјал на сите долгометражни филмови настанати во хрватската продукција од 1944 година до денес. Повторно намалување на цената на горивата. Од ноќеска на полноќ цената на бензините се намалува за 2,5 денари за литар, а дизел горивото за 3 денари за литар. Горивата од ноќеска на полноќ поевтинуваат за 2,5 до 3 динари по литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските и на малопродажните цени на нафтините деривати во просек за 8,17, односно за 5,51%. Малопродажните цени на бензините се намалуваат за 2,5 денари за литар и новата цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 58,5, а на Евросупер БС98 ќе изнесува 60,5 денари за литар. Дизел горивата поевтинуваат за 3 денари за литар. Новата малопродажна цена на евродизелот е 55 денари, а на екстра лисното масло за домакинство е 43,5 денари за литар. Со одлуката на регулаторната комисија за енергетика за 2,27 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазутот и сега ќе изнесува 25,94 денари за килограм. Како причина за намалување на малопродажните цени на нафтините деривати, од регулаторната комисија за енергетика ги посочуваат за 9,38% пониската просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,27% понискиот курс на динарот во однос на доларот. Под влијание на влажен и студен бран, в среда и в четврток предпладне ќе има нови пообилни врнежи од снег, особено во западните делови. Потоа следува период на стабилно и суво време, повторно со ниски утрински температури, а дневните ќе бидат во благо покачување. Во Скопје утре температурата ќе биде -2 степени, четврток и петок 0 и сабота -2 степени. И уште една информација за крај. Диско Треска е гала концертот што по повод празникот Василица ќе биде изведен на 12 и 13 јануари годинава со почеток во 20 часот во Македонската опера и балет.
Диригент на концертот е Бисера Чадловска, а режисер Дејан Прошев. Публиката ќе може да ги слушне најдобрите диско хитови од 70-тите години од минатиот век со целосно нови симфониски аранжмани. Тоа беше и последната информација за денеска во вестите. Ви благодарам на вниманието и не заборавајте да не следите на нашата веб страна matama.mk и на социјалните мрежи Facebook, Twitter и YouTube. Пријатно!